Почитувани граѓани на општина Прилеп, со членството во НАТО, иднината на Македонија е сигурна. Како рамноправна 30-та земја членка во најсилниот сојуз на светот, признаена со право на глас и одлука, дефинитивно обезбедуваме сигурност, стабилност и цврсти граници за безбедносна иднина на нашите деца. Со влезот во НАТО влегуваме во безбедносен штит на најмоќниот воен сојуз на светот и трајно ќе ги заштитиме нашите граници и територија. Ние, членовите на Здружението на воени резервни обврзници, учесници во конфликтот од 2001-2002 година, точно знаеме што значи да ги браниш границите на нашата држава. Не сакаме никогаш повеќе да биде загрозен територијалниот интегритет и стабилноста на Македонија. Затоа сметаме дека влезот во НАТО е приоритет и шанса што не смее да ја пропуштиме и се приклучуваме на коалицијата за Европска Македонија. НАТО е најсилниот безбедносен сојуз во светот. Тоа е семејство чии членови се штитат едни со други и градат заедничка безбедност. Европската унија е семејство на народи, каде што земјите си помагаат една на друга и создаваат економски придобивки за секоја земја членка на семејството. За сигурна иднина, за нашите деца и млади, ние треба да се придружиме на овие семејства. Повикуваме на масовно, граѓанско и надпартиско обединување за влез на Македонија во ЕУ и НАТО. Почитувани сограѓани, светот ја поддржува Македонија, но одговорноста е наша. На 30 септември гласаат граѓаните на Македонија, не гласа светот. За 10 дена од сега да излеземе на референдумот и бидеме генерација што обезбедила трајна сигурност, стабилност и подобра иднина за Македонија.